Почитувани сограѓани, во пресрет на еден од најрадосните празници, дозволете ми од мое лично име и од името на Обштинската администрација да ви го честитам големиот христијански празник, раѓањето Христово Божик, и да ви посакам празничните денови да ги поминете во добро здравје, радост и среќа. Празникот нека внесе мир и спокојство во срцата, добрината секогаш да биде во нас и нека не води понатаму ни животот. Да бидеме луѓе кои градат вистински христијански вредности, меѓусебно почитување и солидарност. Честит Божик за многу години!